Ништо ново од судењето на Владимир Панчевски. Екс-председателот на Скопскиот кривичен суд не ја земал поканата од пошта, па и денеска не се појави на судење во Велес. Она што е различно во записникот во однос на последното рочиште е само датумот на ново закажаното судење, 21 април. Не се појавија и неговите тројца адвокати, кои исто како него не подигнале покани. Речиси празна беше судницата. За разлика од првото рочиште пред половина година, кое, иако не се одржа, предизвика големо внимание во јавноста, сега, освен нашата екипа, судењето го следеше само уште представник од невладината Коалиција за правично судење. Судењето за Владимир Панчевски во Велешкиот суд никако да започне. Веќе неколку рочишта поред тоа се одложува поради тоа што Панчевски и неговите адвокати не се појавуваат во судница. Но дури тие и да дојдат, судење сепак нема да има. Затоа што предметот е се уште во апелација откако пред 4 месеци таму е испратен по жалбата на обвинетиот Панчевски за иземање на овој суд и досега се уште не е вратен назад. Судијката Габриела Гајдова вели дека дури и да се создадат услови за судење, таа без предмет нема што да суди. Запрашана зошто списите толку време се држат во апелацијскиот суд во Скопје, за одговор не упати таму. На едно од предходните рочишта, таа рече дека апелација го одбила барањето за иземање, а Врховниот суд го одбил предлогот на Панчевски за пренесување на местната надлежност на Основниот суд, со образложение дека тој како обвинет не бил законски предлагач. Сепак и покри ова, предметот се уште не е вратен кај судиката Гајдова. Телевизија 24 дознава дека една од причините за иземање кои Панчевски ги навел биле тоа што тој и судиката Гајдова биле иста генерација и заедно студирале на правниот факултет, но и заедно посетувале семинар за портпароли во суд. Ова е петти обид на Велешкиот суд да го почне судењето за Панчевски. Тој треба да одговара на обвинението дека како прв човек на Скопска единица го злоупотребувал системот за електронско распределување предмети, наречен АКМИС, со што рачно одлучувал кој судија, кој предмет на СЈО ќе го суди. Пред неколку дена Панчевски беше правосилно осуден за мобинг врзвработен во судот кој тој го раководеше. За да се спроведе конечно законот во Република Македонија,